Проектот Средношколска среда најде на голем одзив кај средношколците. Театрите, музеите и кината се преполни, а младите го поздравуваат овој проект. На прашањето дали преферираат театар, кино или музеј, тие имаат поделени ставови, но она што е најзначајно е дека преку проектот се зголемува свеста за посета на културни установи. Ова е во ред и сум премногу задоволна и мислам дека со овакви проекти ќе се задржат младите во оваа држава и се ќе се одвива како што било и ќе биде понатаму. Дали претходно сте доаѓале тука да гледате филм или можеби сте одлучиле за некоја театарска представа? И театарска представа, и горе на водно, и кино. Што преферирате туристите? Па повеќе кино. Како што нагласив, значи, ако се продолжи вака со проектите, односно вака да се задржуваат младите во републиката, се ќе биде како што треба. Многу се задоволни и го поддржуваат сето ова и ви кажав, преполната сала е одговор на сето тоа. И беше многу добар филмот, ја искористивме, значи, Владината Америка Средношолска среда. И тоа што да кажам друго. Дали претходно сте доаѓале да искористите ова? Не, ова ми е прв пат, ама ќе ја користам во иднина. Дали се допаѓаше во што гледате? Да, многу беше прекрасен, интересно, забавно се гледа. Пак интересни филмови. Не, ова ми е прв пат да искористам и мислам дека е многу добро тоа што можеме секоја среда да доаѓаме и да гледаме вакви интересни филмови. Филмот се викаше Dirty Grandpa, па бев задоволен, маца беше смешен. Повеќе комедија него пред кога другите акција што се. Ви кажам, прв пат доаѓам сега, мислам за среда вака, за кино, ама за претходните среди идев во театар и по театри видов. Па идав повеќе у комедија, ги гледав Господа на кукавицата и Име. Да? И дали повеќе би преферирал кино или театар? Па ја би рекол едното и другата. Со проектот Средношколска среда се стреми да се подигне мобилноста кај средношколците, квалитетот на забава и посетеноста на културните институции, како театри, музеи и кино.